Сакам да, да кажам зошто мене отпрвден никој не ми веруваше. Кога јас се викав таа ангела, ангела, испрашете ангела, она е последна што го има видено, она мене ме пријавува. Значи, нешто не идеше во ред. Прва работа тоа. Втора работа, немам и не знам кои лоши зборови сакам да ги кажам за секторот за изгубени, исчезнати и секторот што се од потраги. Исчезнати и потраги, според мене, не треба ни да постојат, затоа што не се професионални, не се за ништо. Како можева овие сега од крвни деликти, од убиства, за колку дена е, за неколку дена све да откријат? И телефоните, јас уште тогаш им реков, видете локацијата на телефонот. Кои броеви се околу телефонот? Тоа све се поврзува. Они 6 месеци земаат државна плата и ништо не способни да работат. Измеѓу кои? Драган Лазарев, Слободан Наумовски. А другите, да не ги спомнам, тие се никој ништо. Сакам да се заблагодарам многу, многу од се срце и Господа ги благослови од крвни деликти од убиства. Професионалци, човечки се понашава спрема мене, а некако ти од потраги да ми викаат на мене, жено, не замарај. Иди, да ми траска телефон кој ќе се јава да прашувам за моето дете. Има разлика, не само да треба да бидеш полицајец, треба да бидеш и човек. Што јас 6 месеци детето си го тражам. А они мене, ми траскава телефони, ме блокирава на телефони да не им се јавувам. Ја не им се јавувам зашто немам друга работа, јас се јавувам зашто си го тражам детето. Зошто дечките од крвни деликти од убиство знаат да бидат и љубезни и културни, да ми се јавуваат и дење и ноќе. Кога почнав да им викам таа ангела, ангела ми е суспект, ангела ми е суспект, на крај стварно ангела го убила моето дете. Ангела со тој нејзин пријател, што не знам никако, не памтам името. 6 месеци викам ангела, ангела, проверете ги телефоните. Со кого збори, како збори. Тие од потраги ништо. Немам зборови. Сега задоволни сте од исправата? Апсолутно, да. Од крвни деликти, од убиства, тоа е една кипа од четворица дечки, свака им час. Ќе очекувате казна? Молам? Казна очекувате за 20 осумничени? Доживотна. Доживотна. И ќе се борам сега за доживотна. Они не смеат да они не треба да излезат веќе никогаш од затвор, и тој другиот кој ќе офатат. Затоа што човечки ум, нарочито на девојка од 22 години, да убие свој другар и 6 месеци да си нема гајле, да си спие, да си шета, тоа значи, тоа е не човек, тоа е монструм. Тоа е монструм. Не се треба, среќа што не постои во Европа, смртна казна. Да бевме во Америка, она ќе добиеше смртна казна. Сакам да се заблагодарам и на вас, новинарите, што стварно, вие бевте тие што ми помагава додека полицијата не ќеше да работи за случајот на моето дете. Вие дигавте прашина, вие доаѓавте по протести. И сакам да ви се заблагодарам. Разговаравте ли за евентуален мотив за убиството? Не, уште не. Љубомора. Не би знаела друго зошто. Љубомора. Сакам да се заблагодарам на вистина на овие течки од крвни деликти, од убиства, затоа што они уште и работат, што колата не е пронајдена, али Фуркан не е уапсен,
Ама свака им час. Свака им час за толку дена одеднаш успеава све да најдат. Бравос. Аплаузи за нив. А другите, Драган Лазаров, Слободан Наумовски и сите други што се од секторот за исчезнати, според мене, они треба да летат од работа. Да летат од работа. Неспособни. Зошто Ангела, кога ја ставива на полиграф, мене Драган Лазаров ми вика, не, девојчето е мирно, девојче, не, девојчето е мирно. Еве ти го мирното девојче Роспија, што убила дете и си спиела 6 месеци без гајле, си излегувала по кафичи. Тоа е. Драган Лазаров треба да биде избркан од работа. Ви благодарам, сега да не, бе, морам да си одам, да, да пресе носу. Стварно фала ви многу, дечки.